Здраво Македонија, време е за уште едно издание на квизот Листа за 300, кој што може да го гледате само на Сител телевизија. Надпреварувачите како и секогаш подготвени и се што станува е да ги повикам тука да ми се придружат. Први како и секогаш ќе ги повикам домакините, односно победниците од минатото издание на нашиот квиз, а тоа се Бранко и Душан. Повелете. Како сте? Супер. Расположени? Расположени. Мора да сте расположени, мора да го поправиме оној кикс од минатиот пат. Можете ли понаваму да дојдете, да. Убаво изигравме се, но кога беше прашањето за парите, направивме еден мал кикс и слаби биле режисерите. Слаби со режисерите. Да. И што денес еве имате шанса за поправе, но нови противници, што значи ќе треба да победите во нови две лицитации или барем лицитации пенали. Сега ќе се Ќе се потрудите, да не треба да поздравите некого. Да не заборавате некој да поздравите. Сите што не ги поздравивме прошлиот. Од прошлиот така сите колеги, шефицата и сите останати. Сите по дома. Да, Јас во нивно име ќе ги поздравам сите. Мене директор лобира кај мене, ми беше кажано да ве потсетам за да не заборавите. Се со цел полесно да ви биде на работа. Тоа е тоа. Ако сте подготвени, да не ви одземам повеќе време, да не ве деконцентрирам. Денеска како домакини, што значи ваша домакинската кабина, повелете. За да продолжиме понатаму, треба да ги запознаеме и нивните противници денеска. Во улога на предизвикувачи Андреј и Зоран. Повелете. Браво. Здраво, како сте? Одлично, вие како сте? Одлично. Мора да признам дека добро, расположен за игра денеска. Вие расположени сте за листа за 300? Да. Па да. Да, одлично. Си бил веќе во листа за 300, чисто да не подсетиш кој како ни доаѓа, а потоа Андреј Калановски од Охрид, 20 години, студент на факултетот за електротехника тука во Скопје. друштво ти прави? Зоран од Скопје. Од Скопје, тоа сакам да слушам. Како се најдовте? Ние сме пријателчиња, бевме заедно во се или нешто и така. Да, и од таму започне едно пријателство. Така, пријателство едно малце, така и малце. Малце поише се дружиме. Супер. Него сакам да кажеме, викам ајде да ќе пробаме среќата и тука во листа за 300. Баш ми е драго. Да видиме колку може. Супер, ми се допаѓа ова, имаме едно дуо од Охрид и од Скопје. Па и разлики во години имаме и тоа ми се допаѓа. Пак што ете. Ако. Супер, Не е голема разликата. Не е голема разликата, година две. 40 години. Така да. Леле, 40 години е разликата помеѓу вас двајца. Па, мислам да, дека е толку. Нема да навлегуваме во таа проблема, нема да збориме за години ништо, ќе треба и јамоите да ги откријам, а веќе косата почна да побелува. Што значи полека ги криеме годините. Само морам малце ако ме гледаат по прилеп, Слободно. замери Вујко ми, да бе кој еден голем поздрав за Вујко ми. Таму, ете камерата што свети. Поздрав за Вујко ми Целе и за мојот внук Васили и Алексеј. Голем поздрав и Пошто од имам мене замерка. до Васили и Алексеј посебно. За денеска, дали сме подготвени? Подготвени. Така, почнуваме како предизвикувачи, ако победиме се селиме во другата кабина. Многу ме интересира како ќе биде, едве чекам да започнеме, што значи повелете во вашата кабина. Благодарам. Бранко и Душан, односно Андреј и Зоран, се во нивните надпреварувачки кабини. Сега да провериме дали листите функционираат онака како што треба, за да си продолжиме понатаму со листа за 300. За таа цел прво ќе ве замолам да исклучиме кабината на домакините. Андреј и Зоран, дали се слушаме? Се слушаме. Одлично. Како што рековте, подготвени, сега јас уште пред да стартуваме, само уште еднаш да ве подсетам дека доколку имаме некаков технички проблем, веднаш да ми сугерирате, ако нешто не ме слушнете или пак не ви е јасно во врска со темата, да ме прашате. Немојте да предпоставувате за да не направиме некоја грешка. Океј. Со среќа уште еднаш. Фала. А сега да исклучиме и кабината на Андреј и Зоран, за да видиме Бранко и Душа дали се слушаме. Како? Дали се слушаме? Дали се слушаме? Се слушаме. Одлично. Може да продолжиме понатаму, вие знаете, доколку не е јасно ќе си прашате и така натаму да не се повторувам. Драги гледачи, сите се уверивме во исправноста на нашите надпреварувачки кабини, што значи може да започнеме со листа за 300. Како и секогаш, така и денеска започнуваме со првото надавање, односно првата лицитација. Темата за истата гласи. Зборови кои почнуваат на буквата Г.
Бараме зборови од точно 4 или 5 букви што се содржат во официјалниот дигитален речник, се извинувам, на македонскиот јазик и кои почнуваат со буквата Г како гостивар, без обзир дали се именки, глаголи, придавки, прилози и слично. Секој збор може да го кажете само во еднина, само во еден род и без членување. Не се признаваат лични и географски имиња, имиња на народи, компании, кратенки и така натаму. Бранко и Душан, дали не е јасна темата? Да. Одлично. Андри и Зоран, дали не е јасна темата? Да. Супер. Знаете дека први започнуваат со надавање тековните предизвикувачи. Денеска во таа улога се Андреј и Зоран. Ке ве замолам да исклучиме кабината на домаќините. Андреј и Зоран, кога ќе имаме? 5. 5. Да не ве сеќам јонака. 5. 15. 15. 17. 17. 20. 20. 23. 23. 25 на петка, да заокружиме. Така, да округло. 25. 26. 26. Ке одиме на 30 или? Не сакам да На се 30. На 30. 30. 1. 31. 'Уште еднаш да ве потсетам да не заборавите дека бараме зборови кои почнуваат на буквата Г, но на 4 или 5 букви. Да. Да не се направи некоја. Се е во ред. 32. 32. 32. И вас да ве потсетам да не заборавиме дека бараме зборови кои почнуваат на буквата Г, но на 4 или 5 букви. Не може да се повеќе или помалку. Нека одговара. Одговарат? Ајде да видиме. Бранко и Душан, вашите противници рече да ви дадат шанса вие да одлучите за вашиот прв поен, дали ќе биде во позитива или во негатива. Темата е зборови кои почнуваат на буквата Г. Бараме зборови од точно 4 или 5 букви што се содржат во официјалниот дигитален речник на македонскиот јазик и кои почнуваат на буквата Г како гостивар. Смееме да ги кажеме само во еднина, во еден род, без членување и така натаму. Гајда. Гајда. Точен одговор. Гасна. Гасна. Така е. Гала. Гала. Така е. Гадна. Гадна. Така е. Голем. Голем. Така е. Гулаб. Гулаб. Така е. Галеб. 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 Точен одговор. Грда. Грда. Така е. Грдо. Да, кажавме само во еден род, да. Во еден род Без- може, да, добро. да. Газда. Газда. Газда Марко, како мен. Габа. Габа. Така е. Гали. Како? Гали. Како галење. Аха, Гали. Така е. Голи. Голи. Ја иако облечен, па ќе го прифатам како точен. Голи. Голи точен одговор. 12. Гори. Гори. Така е.
Гора не кажавме? Гора? Не. Да, гора. Гора. Така е. Грозд. Грозд. Глад. Глад. Така е. Група. Груба. Така е. Група. Група. Со П, да. Како бенд. Да рече. Група луѓе. Така. Глупа. Глупа. Точен одговор? Ако е глупа, значи е гуска. Гуска. А ако е гуска, тогаш е? Гнида. Тоа е гнида. Така. Ако е гнида. Гази. Гази. Така е. Гаси кажавме? Како Не. касен? Гаси. Не. Гаси, значи Да. сега. Со С. Така е. Гној. Гној. Така е. Гусар. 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 Така е. Глув. Глув. Така е. Гроб. Гроб. Ведро зборче, така. Абе, така си си. е тоа. Да, немаме за тоа правило, така да. Точен одговор. Уште 5 зборчиња, ако не слазам. Газа. Газа. Некако географско место. Да, се разбира. Како газа за преврска. Така ќе му беше. Така е, точен одговор. Грло. Грло. Така е. Извини, Марко, грне дали кажавме? Грне, не. Грне. Грне. Како грне кошаркарот. Се зеза. Точен одговор. Уште 2 зборчиња. Бидете внимателни. Гиро. Гиро, како сендвич. Да. Така е. И кој ќе биде последниот? Гром. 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 Гром не знам зашто барам. Точен одговор. 32 точни одговори за Бранко и Душан. Одлично одиграно. На моменти делувавте како да заглавувате, ама верувам дека тоа беше само чисто кога да се туку подсетите да не малце утнеме за на сигурно, некоја да. Да не се изгориме како минатиот Како пат. ова гној не бевме баш сигурни, ама гној како Така. глагол. Да, ве разберам.
Во секој случај, одлично одиграно, првиот поен оди кај вас, но не може да се опуштаме премногу, затоа што знаеме дека противниците сега ќе го возвраќаат ударот. Андри и Зоран, може би уште 2-3 надавања да имавме, ќе ги фатевме на кондиција, ќе можеме да им го земеме овој поен, но ништо не е изгубено, знаеш, и самиот имам уште една лицитација сконцентрирано, сакам на пенали да играме, може ли? Ајде. А пред да продолжиме понатаму, јас уште некој зборче на буквата Г да прочитам кој што не го кажа нашите надпреварувачи. Имаме Габер, Гаваз, потоа Гадно, Галоп, Галон, Галеш, потоа Гатач, Гаќар, Гејша, Гени, Геном, па потоа Гест, Голф, Горно, Граф, Град, Града, Грива, Грип, Глас, Глек, Глина, Глоба, Глок и така натаму. Има доста зборчиња на буквата Г, но верам дека кога се наоѓате во нашите надпреварувачки кабини не текнуваат така лесно. Мене ми е многу полесно тука кога си ги читам од таблетот. И така сакам и да остане. А сега, продолжуваме понатаму со второто надавање, односно втората лицитација, а темата за истата гласи. Континентални држави во чие име се содржи буквата С. Бараме имиња на признати држави од Обединетите нации од целиот свет, во чие име општо прифатено во наша транскрипција се содржи буквата С. Доколку името на државата е од 2 или повеќе зборови, буквата С мора да ја има во некој дел од името. Под континентални држави се подразбираат државите кои не се целосно островски. Ќе ви дадам еден пример, да речеме со Кипар. Еве, Кипар е целосно островска земја, што значи одговорот, покрај тоа нели нема С, ќе беше погрешен. Сега, Грција, пак од друга страна, има и континентален дел и би била, нели, по автоматизам точен одговор. Сега во Грција ја нема буквата С, што значи не играјте. При втората, дали е јасно, заборавив да прашам, Бранко и Душан? Дали не е јасна темата? Да, окей. Одлично, Андри Зоран, дали не е јасна темата? Супер. Знаете дека при втората лицитација први со надавање започнуваат оние кои што имаат резултатска негатива. По првата одиграна игра, во таква ситуација се наоѓаат Андреј и Зоран. Ке ве замолам за тоа да исклучиме кабината на домакините. Андреј и Зоран, кога ќе имаме понуда? 5. 6. Едно повеќе 6. 7. 7. 8. 8. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. Зоран колку? 20. 20, така. 20. 27. 21. И 3. 23. 24. Едно повеќе 24. 5. Округло 25. 5. Така е 25. 26. 26. И 7. 27. 28. 28. 29. Едно повеќе 29. Ај, 30 да заокружим. Округло 30. 31. 31. 32. 32. И 4. 34. 35. 35. И 6. 36. 36. 36. 36. Да, они рекоа 36, извинам. Они рекоа 36. 37. 37, добро. 37. Се збунивме малку. 38. 38. 39. 39. Округло 4. Стигнавме до 40. Може и средина на зборот, така. Да, било каде во името може да се наоѓа. 40 рековте? Да. 41. Едно повеќе 41. И 2.
42. 43. 43. И 5. И 5. И 6. И 6. И 7. И 7. 47, за да не се збуниме. 50 марче да заокружим. Да заокружиме на 50. Нека одговараат. Да одговарат. Ајде. Бараме континентални држави во чие име се содржи буквата С. Бранки Душан, кога ќе бидете подготвени, започнете. Босна и Херцеговина. Босна и Херцеговина. Србија. Само момент, да не заборавиме по пат некој име. Босна и Херцеговина, точен одговор, потоа рековме Србија. Одиме со соседните држави, ние што ни сме најблиску. Така е, точен одговор. Словенија. Словенија. Точно. Австрија. Австрија. Така е. Словачка. Словачка. Точно. Полска. Полска. Така е. Русија. Русија. Точно. Белорусија. Белорусија. Така е. Финска. Финска. Така е, точно. Естонија. Естонија. Така е. Данска. Данска. Точен одговор. Луксембург. Луксембург. Точно. Сан Марино. Сан Марино. Така е. Ирска. Ирска. Така е. Соединети Американски држави. Соединетите Американски држави. Така е. Мексико. Мексико. Така е. Ел Салвадор. Ел Салвадор. Точен одговор. Хондурас. Хондурас. Точно. Тунис. Тунис. Така е. Судан. Судан. Така е. Јужен Судан. Јужен Судан. Така е. Сомалија. Сомалија. Точно. Сенегал. Сенегал. Така е. Брегот на слоновата коска. Брегот на слоновата коска. Така и точно на пола сме со брегот на слоновата коска. Есватини. Есватини. Така е. Јужна Африканска република. Ви текна добро. Ве слушам. Јужна Африканска република. Јар точен Пацар. одговор. Централно Африканска. Централна Африканска.
Така е. Буркина Фасо. Буркина Фасо. Така е. Лесото. Лесото. Точен одговор. Ајде, Афганистан. Афганистан. Водиме со становите, а? Да. Така е. Казахстан. Казахстан. Така е. Узбекистан. Узбекистан. Точно. Киргизстан. Киргизстан. Така е. Туркменистан. Туркменистан. Точно. Таджикистан. Таджикистан. Така е. Сирија. Како? Пакистан. Пакистан. Така е. Сирија. Сирија. Точно. Саудијска Арабија. Саудиска Арабија. Точно. Лаос. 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 Така е. Северна Кореја. Северна Кореја. Точно. Северна Кореја. Кажа, Сега да. го кажавме. Австралија. Тоа е држава, не е континент, мислам кај сме. Ама Мислам на континент, континент е. извинам, континент не е држава, тоа Да. ми беше бабето, да. Така е. Стато се прифаќа одговор, за да не дое до забуна. Уште колку имаме? Уште 9. Ботсвана со Ц се пишува. А на англиски е Ботсвана. Да, чекай. Во нашата скипција, внимавај. Ајде, прошетајте уште еднаш, низ картата, низ сега светската шетам мапа, ја. ајде. Шетајте. Ти фати Африка и Азија. Ајде. Имате уште некоја минутка. Колку се вкупно? 50. Аме праш колку вкупно држави има вакви со буквата С? Не, чекай. 50. Исламска република Иран исто не смета. Епа, не смеш уредување. Да, затоа рекам, по тој аспект не е. Има ли нека друга северна наша? Северна Кореја кажа. Па сме тенки веќе при крај. Социјалистичка не сме имали потребна за Виетнам. Да. Се Косово не сме имали така. не Косово не е призната држава. Да, не е признаено од другите. И што да кажеме Македонија? Добро, таа не е за на крај. Морам да почнам да бројам. Добро, Северна Македонија. Со тешко срце каже тешко срце Северна се Македонија. Да добиеме во време малку. За жал, тоа ни е сега официјалното име, нели? По тоа име се водиме во Обединети нации. Точен одговор. Ао, со тешко срце. Десет. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1.
Многу ми е криво, има точно 50 се наброи, Точно колку 50? што да. Сега ќе пробам да ги најдам оние 9 што ни фалат, но ги имаме Гвинеја Бисао, ако не се лажам, не кажавме. Не е остров. Потоа Екваторска Гвинеја, Коста Рика, Хрватска заборавив од соседите. Да. Суринам, потоа Шведска, Шведска ја и кажа. искрено не знам уште кој фали тука. Многу ги кажавте, скоро сите бе. Тоа е тоа. Ете ги што вие неколку што ги набројав се, оние кои што остана 50 беа се вкупно, 50 беше надавањето, што значи буквално до последна ќе Јас требаше да цело ги време кажам. мислев дека 45 се, затоа мислев да не одиме повеќе, Да, ама не, 50, нема точно. време да ги бројам. 50, барем мене ми се туки за ако сме пропуштили ние некоја, сега да сме живи и здрави, нели? Интересно. Да. Одиме на пенали, ништо не е готово. Што се однесува за мене, така сакав да биде, ми се исполни желбата. Но сконцентрирано Бранко и Душан, ништо не е готово, одлично одигравте. За жал, времето ве погази сега, немавме повеќе време и тоа е тоа. Андреј Зоран, добро одиграно, овој пат се исплатеше надавањето до повеќе. Да. Како што реков, точно 50 држави имаше, секој после натаму надавање кој да одговараше веќе ќе беше Браво, искрено и пропадната. заводиш да кажам. Да, да, сериозно, па и каже како да кажам, 92%. Супер, внимателно само во продолжение, одиме на пенали, одговараме на пенали, напоредно едните па другите, се додека некој не погреши. Затоа да не должам повеќе, темата за денешните пенали гласи. Хемиски елементи со ознака од една буква. Бараме имиња на хемиски елементи од периодниот систем до број 118, чија ознака во оригинал се пишува со една буква. Ознаката не мора да ја кажете, доволно е името на елементот во наша транскрипција, но доколку ги кажете и двете, внимавајте, тогаш и двете мора да се точни. Бранко и Душан, дали не е јасна темата? Да. Андри Зоран, дали не е јасна темата? Значи само со ознака од една буква. Да, само со ознака од една буква. Можете само името да го кажете без буквата, ако се одлучите за двете, Добро. тогаш внимавајте. На двата надпреварувачки пари им е јасно, јас уште еднаш да повторам за правилата кога ги играме на пенали, а тоа е дека одговараме на поредно едните па другите, се додека некој не погреши и кабините се вклучени во текот на целиот овој процес. Први започнуваат како и секогаш тековните предизвикувачи. Андри Зоран, повелете. Кислород. Кислород. Кислород или О? Точен одговор. Водород. Водород. Водород со ознака Х, точен одговор. Азот. Азот. Така е, ознака Н. Калиум. Калиум. Калиум, едноставно означен со буквата К, точен одговор. Јод. Јод. Јод означен со И, точен одговор. Сулфур. Сулфур. Ознаката за сулфур е С или С, точен одговор. Бор. Бор. Бор означен со буквата Б, точен одговор. Јаглерод. Јаглерод. Јаглерод со ознака Ц, точен одговор. Фосфор. Фосфор. Фосфор означен со буквата П, точен одговор. Ајде, Бранко и Душан. Волфрам. Волфрам. Волфрам означен со буквата W или дупло В, точен одговор.
Андри Зоран, што Флуор. Флуор. Ајде да видиме со флуор. Ознаката за флуор. Ф или Ф. Точен одговор. Ајде. Морам да бројам 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Радиум. Како? Радиум? Ајде да видиме, но... РА за радиум е. Знам дека Р. Оваквото, да речевте ураниум, ќе беше точен одговор. Да. Ама, тоа е. Што е, Бранко Едуш? Одлично одиграно денеска, бога ми се изнамачивте, криво ми е што си заминувате од листа за 300 без парична награда, а искрено од дното на душата сметам дека требаше да си заминете барем со некоја утешна награда. Заслуживте после овие одиграни партии. Како што ги самиот си кажа, веќе гаме повторно да се пријавите, имаме некој непишано правило тука меѓу нас за оние кои што не успеале да земат парична награда, ги пуштаме побрзо да влезат во игра, па да видиме ако не е листата долга на чекање да пријавени, може и за поблиски дни да се видиме. Едве чекам повторно да се дружиме, но сега за жал морам да ви кажам чао. Андреј Зоран, одлично тактички одиграно и супер знаење покажано на пеналите. Морам да ви кажам, еве заборив да им споделам на вашите противници, има само 14 хемиски елементи кои што имаат една буква како своја ознака. Сега ќе ги прочитам сите, буквално на крај бевте остану уште едно или две. Тука се водород, бор, јаглерод, азот, кислород, флуор, фосфор, сулфур, калиум, ванадиум, итриум, јод, волфрам и ураниум. Тие се. Остану уште две, ако не се лажам. Буквално за уште еден круг да завртиме. Андреј Зоран, сега ќе ве повикам да ми се придружите тука на главната сцена и да ве соочиме со денешната тема од нашата листа. Баш ме интересира дали ќе освоите парична награда. Затоа, драги гледачи, останете со нас. Се враќаме веднаш по паузата. Андреј Зоран ми се придружија тука на главната бина и за многу кратко ќе ми ја кажам и денешната тема од нашата листа, но пред да го направам тоа, знаете класика, мораме да протрчаме низ нашата листа, чисто да се подсетиме на кое поле се парите да знаеме. Таа е составена од 15 празни полиња, кои што нели ако ги исполниме со точни одговори ќе освоиме на максималната сума. Во меѓувреме за 3 точни одговори ви следуваат 50 евра. За 6 точни одговори 100 евра, за 9 точни одговори 150, за 12 точни одговори 200 евра и за 15 точни одговори си заминувате од нашето студио со парична награда од 300 евра. Ајде да бркаме таа, може? Ајде, да пробаме. Ќе слушате темата? Подготвени? Да. Готово. Морам да ве прашам од наредна емисија домаќини сте ми. Сега мора да прашам дали сте подготвени, дали може да почнуваме. Слушајте убави вие, драги гледачи, денеска го тестираме нашето знаење на тема. Фудбалски екипи кои играле во финале на Купот на Македонија. Извор, Фудбалската федерација на Македонија. Бараме имиња на фудбалски екипи кои го освоиле Купот на Македонија од 1992 до 2023 година. Морам да напоменам дека до овој момент ние, барем која нели играме за листа за 300, се знаат само финалистите од оваа година, па ќе ги признаеме и двајцата финалисти. Окей. Кога ќе бидете расположени? Значи во финале да се играње, не треба да има земано. Окей. Така. А да играле во Македонија? Македонски клубови само така? Да, македонски клубови кои што до сега клубови што имаат освоено играле во финале на Куп на Македонија. Од Македонска лига, така? Да. Почнеме со Вардар. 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 Вардар, прв точен одговор. Еднош Кендија.
Шкендија. Шкендија. Втор точен одговор. Ајде со твоите, што се страна? Ајде, Што се плашиш? Ајде. Па вајде. Валјда име играно, ајде, работнички. Работнички. Се надеваме. Мојот работнички. Твојот работнички. Работнички. Точен одговор за 50 евра. Сега размислете дали одиме понатаму, дали ќе одиме да ги дуплираме овие пари, или ќе ги изгубиме, или пак ќе се ги земеме. Добро, тетекс. Еден. Од Струмица што бе на Пандев. Како се каже тој? Академија Пандев. Академија Пандев името? Ма не знам. Би требало да имат пред некоја година беа тие. Мишедни. Силекс, може да имат. Да пробаме више. Не го имам ништо. Што ви кажете, или да ги земови? Ајде, како сакаш. Ајде ви ќе пробаме. Може? Па ја не сум сигурен баш за последно. Ајде, пробај. Ајде ви ќе пробаме. Па дури не се големи пари, ако се големи пари потешки иде после пробувањето. Боли повеќе. Ако ги изгубиме. Исто боли. Исто боли. И за повеќе, кажа. за помалце исто. Така. Не е проблем. Зависи како ќе ги изгубите. Ќе пробаме, ајде. Ајде. Тетекс прво. Тетекс. Тетекс од Тетово. И точен одговор. Го има и освоено купот на Македонија. Не знам сега точно кои години, ама и Академија освојуваче. Пандев. Академија Пандев. Академија Пандев. Исто освојувачи на Купа на Македонија. И точен одговор. Силекс рековме? Па да. Силекс. Силекс, нормално дека Силекс. Како? Стител си, и да нема, ќе мораше да има. Силекс. Шала на страна. Силекс освојувач на Купот на Македонија, што значи шести точен одговор и Силекс ми носи 100 евра на Андреј и на Зоран. Честитки. Што правиме за понатаму? Доста. Доволно е да не лакоме. Доволно е за денеска да не се лакомиме, да не ги изгубиме. Имате некоја екипа вака што ќе одигравте? Кои следни три би ги кажале? На брзинка еве вака. Од рака. Не знам, јас Охрид би пробал вака. Охрид би пробал. А мислам дека нема тие. Нема. Ја колку што можам да видам, Мене не ми ни текна, да те кажам наискрено, така да ми треба малце поише време Да си жив и здрав. Ама доволно Сигурно- за 100 сигурно евра со имате здравје да си ги 3-4 користите. сигурно. Има. Сега ќе ги прочитам, еве ги 20 екипи се севкупно тука се. Академија Пандев, Башкими, Вардар, Македонија Ѓорче Петров, Маđари Солидарност, Металург, Милано, Напредок, Пелистер, Победа, Работнички, Ренова, Силекс, Слога Југомагнат, Струга, Тетекс, Цементарница 55, Шкендија, Тиквеш и Воска Спорт кои што се финалисти за оваа година. Андреј Зоран, одлично одиграно. Честитки до вас двајцата што на моје огромно задоволство уште повеќе ме за мене е важно тоа што ќе се дружиме во наредното издание на нашиот квиз и тој пат ќе бидете и домакини. Драги гледачи, дојдовме до крајот на денешното издание. Што значи останете ми во добро здравје, останете со програмата на телевизија Сител и чекајте го следното издание на Листа за 300. До тогаш не заборавајте, ве сага Марко и ве сага телевизија Сител. Чао.